Актуелниот градоначалник на Гостивар и поранешен министр за здравство Арбен Таравари, преку отворено писмо му се обрати на премиерот Зоран Заев. Причината за ова, како што наведува во писмото, е поради тоа што Заев го оставил Гостивар без буџет само за да го задоволи својот коалициски партнер Дуи. Во писмото Таравари наведува дека Заев се дави во диктаторски скандали и дека оди само надолу, прашувајќи го дали се остава град со 100.000 жители без буџет за атер на Дуи. Му се даваат ли на еден град вкупно 1000 евра за цела година за култура? Се давиш во диктаторски скандали, Заев. Едно време мислев дека си фер. Вака како ја тераш, создаваш 100.000 непријатели. Денови ве очекувам сите надлежности од областта на образованието, од Општина Гостивар, да ги пренесеш на централна власт. Срам и брука. Што ќе им кажеш на Европа и Америка? Што одиш против нивните стратегии? Таравари понатаму во писмото му појаснува на премиерот дека народот за него вели дека е на добар пат да стане нов Груевски, предочувајќи му дека е обкружен со погрешни луѓе, поради што ризикува на вистина да стане како поранешниот премиер. Во моментов одиш само надолу и надолу. Зоране, те подсетувам дека работиш како премиер на држава, затоа стави прст на глава и немој да бидеш како Груевски. На крајот од ова отворено писмо до премиерот, Таравари го подсетува Заев дека функцијата премиер му ја довери народот и го предупредува да не се игра со него. Особено сега е многу опасно за судбината на државата да се поигрува со народот, истакнува Таравари во писмото што го упати до Заев.